Со серија од работилници во Штипското средно текстилно училиште „Димитар Мирашчиев“ се совладуваат заборавените вештини во плетење, везење и креирање сопствени креации. Ова е можност за социјално ранливите категории на граѓани да си обезбедат своја егзистенција. Се одржува втора по ред работилница од низата работилници кои што ќе следат дополнително следниот период, односно наредната учебна година. Проектот го финансира словенечката влада. Затоа денеска на работилницата беше присутен и словенечкиот амбасадор во Македонија Грегор Прескер. Проектот е вреден 100.000 евра, двогодишен проектот, еден од најголемите проекти кои работиме тука Словенија во вашата земја. Тој проект финансиран директно од Министерството за надворешни европски работи. Што конкретно денеска се работеше? Работиме на пренамена и реупотреба на миленцата, кои сите ги имаме дома, односно како да ги внесеме во нашата гардероба и да ги направиме атрактивни за помладата генерација. Што со ова сака да се постигне? Сакаме да ја вратиме минатата мода, традицијата кој што нашите баби и родители ги работеле. Учесниците не го кријат своето задоволство. Самодовербата и можноста за свој сопствен дизајн е приоритет. Овој проект нас научи на нови работни вештини преку кои имаме можност да создадеме личен и професионален развој. Вакви работилници во исто време се одржуваат и во останати десетина градови во Македонија. Ко-партнер на проектот од Македонија е Macedonian Welcome Center.